Добар ден, ова е дневникот на Канал Плюс во 16:30. Почнуваме со најава на делот со содржините кои денес ги подготвивме за вас. Пролетните температури и топењето на снеговите го зголемија водостојот на реките од Брегалничкиот слив. Состојбата е нормална, но будно се следи, велат надлежните. Топлото време и училишната година придонесуваат за пораст на бројот на заболени од грип. Евидентираните пациенти во Центарот за јавно здравје се само мал дел од заболените од грип. Општина Пехчево интензивно работи на промена на деталните урбанистички планови на старата индустријска зона во Пехчево, Стара касарна и на туристичката населба Равна река. Продолжуваат владините проекти за подобар живот на пензионерите во Македонија. Бесплатните бањи и туристички викенди продолжуваат и понатаму, а продолжува и зголемувањето на пензиите. Заменик министерот за труд и социјална политика Диме Спасов денес изјави дека просечната пензија во Македонија од 2007 година до лани се зголемила за 70%, а во октомври оваа година планирано е уште едно зголемување на пензиите за 5%. Владата продолжува со реализација на проектите кои што со години наназад, изминатија 6-7 години, ги реализираме. Продолжуваме во март со проектот Бесплатна бањско-климатска рекреација. Овој проект најде на голем интерес кај корисниците на пензија. Околу 32.600 пензионери искористија можноста за бесплатна бања, бесплатна бањско-климатска рекреација во периодот 6 ден, односно 6 полни пансиони. За оваа година 2016-та планираме да офатиме околу 5500 корисници на пензија и имаме обезбедено буџет во износ од 38 милиони денари за реализација на овој проект. Исто така продолжуваме и со реализација на проектот Бесплатен туристички викенд. Тоа е новиот проект кој што го започнавме 2015-та година, каде што планираме да офатиме околу 3000 пензионери и продолжуваме најбитно со зголемувањето на пензиите за корисниците на пензија. 20. февруари е рокот за аплицирање за средства за инвестиции и набавка на нови основни средства и оперативни трошоци предвидени со програмата за финансиска подршка на руралниот развој за 2016 година. Максималната висина на прифатливите трошоци е 3,5 милиони денари. Право на користење на средствата имаат земјоделски стопанства запишани во единствениот регистар. Во тек и пријавувањето на огласот за кофинансирање при купување на трактор и друга земјоделска механизација. Сите заинтересирани земјоделци може да се пријават најдосно до 20. февруари. Од оваа година аплицирањето ќе биде само по електронски пат, но постапката е максимално поедноставена, а потребните документи се сведени на минимум. За оние земјоделци, особено по возрастните, кои не се во можност да аплицираат електронски, може да се обратат во неблиската канцеларија на Агенцијата за поддршка на развој на земјоделието. Битно е да сите имаат имотелист, да донесат имотелист кој може да биде и постар, за да ги знаеме кои се бројките на катастарските парцели. Потоа, значи, мора да имат електронски, значи, емейл отворен во подручни единици на Министерството за земјоделие во градот каде што се. И со само тоа тие влегуваат во системот, потоа доваѓаат во нашите работни единици и тука ние им изготвуваме електронско барање, електронско пополнување на самите документи. Значи тука електронско барање, изготва на деловен план, изјава исто така кој ние изготвуваме, кој треба да изјавата се заверува кај нотар. Во Штипска и Карбинска општина се повеќе се зголемува интересот на земјоделците за обнова на постојната механизација. До сега само по основ НИПАР програмата, нови трактори и приклучна механизација набавиле над 20 индивидуални земјоделци. Додека преку Националната програма за рурален развој се очекува бројот да биде двојно поголем во целиот источен регион.
На денешната 90-та пленарна седница во Собранието на Република Македонија беше верификуван мандатот на новата пратеничка од ВМРО-ДПМНЕ Милка Христова, која на оваа позиција доаѓа на местото на пратеникот Емил Димитриев, кој беше избран за председател на владата на Република Македонија за спроведување на изборите. Примариус Милка Христова доаѓа од општина Делчево, по професија е лекар, специјалист по училишна медицина. Таа во два мандати ја извршуваше и функцијата советник од редовите на советничката листа на ВМРО ДПМНЕ во општина Делчево. Во овој момент таа е актуелен председател на Комисијата за здравство при Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ во Делчево и е член на председателството на Унијата на жени во Делчево. Продолжуваме со актуелните теми од регионот. Високите температури го зголемија водостојот на реките од Брегалничкиот слив. Топењето на снеговите дополнително ќе ги наполни речните корита кои на места се излеваат. Акумулациите Калиманци и Градче забрзано се полнат со вода. Надлежните институции во регионот будно ја следат состојбата и апелираат речните корита да не бидат место за исфрлање на смети шут. Високите температури и топењето на снегот од планините го зголеми водостојот на реките во Кочанската котлина. Зголемен водостој има и кај Кочанско-Оризарска и Зрновска река, како и кај реката Брегалница. Двете акумулации, Калиманци и Градче, се полнат со вода. Од Дирекцијата за заштита и спасување, оделение во Кочани, будно ја следат состојбата со водостојот на реките во регионот. Ние кој Дирекција за заштита и спасување, значи секој во вакви услови, ја следиме ситуацијата со водостоите на реките во регион Кочани. Така да во моментот водостојот на реките е во нормала, односно, со нашите зборови кажано, во границите на дозволеното во овие услови. Ние будно ја следиме ситуацијата во соработка со сите институции, нели, тука е Обштина Кочани, Обштина Зрновци, Обштина Чишиново, Облешево, со Центар за управување со кризи. Со помош на владата на Република Македонија во последно време е доста направено во тој дел, во чистењето на реките. Еве назад 2-3 години, дури и оваа година, сите општини добија по одредени количини, секоја према потребите количини на нафта. И таа веќе е употребена, веќе е делувано во најкритичните места, на места каде што са потенцирани проблемите од страна на факторите, нели, на општините, на водостопанство, Брегалница и така да мислам дека доволно е направено во последните 2-3 години во дело на чистењето на речите корите на сите речи во регион Кочани. Од Дирекцијата за заштита и спасување и со апел до граѓаните за посовестно исфрлање на шутот на места одредени за тоа, а не во речните корита, бидејќи секоја неконтролирано полнење на реките со смети шут доведува и до нивно излевање. Топлото време пријатно не изненади, но ваквите пролетни температури во зима се добра основа за ширење на сите вируси, па и вирусот на грипот. Истокот не е регион со голем процент на заболени, но лекарите велат дека препораките за заштита од вируси на вакво време се повеќе од потребни. Со временските осцилации, порастот на температурите и почетокот на второто полугодие од учебната година, бројката на заболениот грип е за очекување да се зголеми, прогнозираат епидемиолозите. Со промената на времето во Штип, бројката на заболениот грип за рокот ден на недела се зголемила за плюс 17 нови случаи, што значи дека во моментов има 47 заболени од сезонски грип, вели Вели Грков, епидемиолог во Центар за јавно здравие во Штип. Симптомите и препораките за заштита од грипот остануваат исти. Повеќе внесување на витамини, лежењето во кревет, избегнување на групно собирање и да се пијат топли напитоци. Грипот повеќе трае. Од грипот болниот добива болки, главоболки тешки, висока температура, црвено грло, течење на носот, суво каштане, потоа и влажно. Малаксалос, болки во зглобовите, во мускулатурата. Превенција од грип е да болниот лежи дома. Најдобра мерка е, исто така, лежењето во кревет, да пие топли напитоци, добра е супа, пилешка супа, да се одмара, рекоме, да се проветрува просторите каде што ќе биде болниот,
здравите да не присуствуват по-дълго време покрай болниот. Дел од граѓаните од ова заболување се заштитија и ја примија вакцината против грип. Најголемиот број од заболените се на возраст од 15 до 60 години. Вакво зголемување се очекува најмногу овој месец и во февруари, велат епидемиолозите. А во пораст повторно се и заболените од варичела. Ако лани имало 76 заболени, оваа година бројката пораснала за 10 ново заболени, вели Греков. Четириесет и четири случаи на заболени од грип има пријавено во Центарот за јавно здравје Кочани. Се работи за лица од 15 до 64 годишна возраст. Зголемениот број на заболени од грип се должи на ниските температури кои зафатија Кочанската котлина и се спуштија до минус 17 степени Целзиусови. Од Центарот за јавно здравје Кочани препорачуваат до граѓаните за почесто проветрување на просториите, да се земаат витамини, почесто да се мијат рацете и да се избегнува контакт со заболени лица од сезонски грип. Доколку граѓаните забележат некои симптоми, веднаш да посетат лекар за да им се препише соодветна терапија. Исто така информираат дека во болничката аптека има доволен број на количини на Тамифлу лекот, кој истојат може да се подигне бесплатно. Во Општина Виница пак пријавени пациенти на заболени од грип има само тројца, информираат од Центарот за јавно здравје. Дали виничани се поздрави од кочанчани или пак во прашање е разликата во чистиот воздух, останува отворено прашање. Општина Пехче во периодов интензивно работи на промена на деталните урбанистички планови на старата индустријска зона во Пехчево, стара касарна и на туристичката населба Рамна река. Општина Пехчево ја започна постапката за донесување на детален урбанистички план на место Стара касарна, со што за овој дел од Пехчево познат како стара индустријска зона, ќе се отвори можност за нови градби и доградби на објекти согласно генералниот урбанистички план. Новој дел од Пехчево се стари објекти, како што е старата касарна и амбуланта, кои се веќе продадени на инвеститорот, истакна градоначалникот Поповски. Тој исто така додаде и дека донесувањето на деталниот урбанистички план за старата индустријска зона е значајно, бидејќи се отвара можност за заживување на овој дел од Пехчево. По врска со промена на урбанистичките планови што ги правиме конкретно за урбанистичкиот план, деталниот урбанистички план Стара касарна, станува збор за дел од индустријската зона во градот Пехчево во која што нема урбанистички план. Значи таму ќе се испарцелисаат сите парцели кои што се во тој офат на планот со тоа што едните инвеститори можат да доградат, да ги надградат постоечките капацитети, а секако да имаме можност и услови да продадеме и некои нови парцели за некои едни инвеститори. Објектот Стара амбуланта е купен од инвеститорот Фагус Пехчево, кој таму ќе гради дом за стари лица, а ќе се создадат и услови за адаптација и проширување на објектот Стара касарна, купена од истиот инвеститор, кој според сегашните најави ќе се адаптира и догради во објект наменет за лесна индустрија. Истакна Поповски, додавајќи дека Општината ќе ги направи сите предуслови за инвеститорите да можат да добијат дозвола за градба и, како што е најавено, уште во почетокот на оваа година, да започнат со градба. Исто така, многу значајно за Општина Пехчево и граѓаните е и добивањето на одобрение за промена на урбанистичкиот план на туристичката населба Равна река, со што собствениците на викендици ќе добијат можност за откуп на своето дворно место по утврдена државна цена. Во врска со урбанистичките планови, конечно добивме согласност за промена на урбанистичкиот план на туристичката населба Равна река и еве да искористам приликата да ги информирам граѓаните, сите што имаат викендици кои што се легализирани, сега можат да си ги откупат дворните места по државна цена која што е утврдена со закон. Нека повелат да изработат елаборати и можат да си ги откупат дворовите во самите куќи. По започнувањето на електрификацијата и промената на деталниот урбанистички план, локалитетот Равна река добива можност да прерасне во еден од најатрактивните туристички населби во истокот. Поучени од искуството од пожарот кој кон крајот на 2015-та целосно опожари еден стан, територијалната противпожарна единица од Македонска Каменица во соработка со своите колеги од Делчево започна активно за подигање на нивото на подготвеност при интервенциите на пожари во и надвор од населени места.
Поучени од искуството со последниот пожар во општина Македонска Каменица, кој се случи кон крајот на 2015 година, а во кој целосно изгоре еден стан, а три други стана беа опожарени, територијалната противпожарна единица од оваа општина започна активност за подигање на нивото на подготвеност на своите пожарникари. Со цел справување со евентуална нова слична огнена стихија во период од 6 месеци, командирот на територијалната противпожарна единица од Делчево ќе има за цел да ја подигне стручната подготвеност на каменичките пожарникари за правилна употреба и ракување со противпожарна опрема. Ја, значи, со целото моја искуство, професионалност која што го имам добиено и во моето образование на факултетот за безбедност и во сите други, значи, обики кои што ги имам, ќе се трудам да ги примениме во Македонска Каменица, за да тие пожарникари таму можат, значи, професионално во секое време да одговорат на сите предизвици, затоа што знаеме дека ние пожарникарите сме, професионалци, треба да бидеме лица кои што во секое време ќе гарантираме безбедноста на граѓаните. Пожарите во овој период на екстремно ниски температури најчесто се случуваат во домовите на граѓаните, па затоа територијалната противпожарна единица од Делчево апелираат до граѓаните да ги превземат потребните мерки за да не дојде до несакани огнени стихии. Апелираме до граѓаните во текот на зимниот период да внимаваат, значи, на грелките и на другите грејни тела кои што во зимниот период со кои што се затоплуваме, исто така да се внимава на продолжните кабли кои што се набавуваат без соодветно одобрување од страна на овластни лица. Значи, исто така на оджаците постојано да бидат прочистени. Значи, првата пригода доколку некои оджаци не се исчистени, исто да бидат прочистени за тоа што со нивно запалување може да се причини пожар или, значи, други материјални штети. Инаку територијалната противпожарна единица од Делчево во 2015-та имала 35 интервенции, од кои најголемиот број биле интервенции на пожари на отворен простор. Утрина во 20 минути по 6 часот со тешки телесни повреди се здоби 37-годишен возач од Емир Капија, кој што со возило марка Ровер со неготински регистарски ознаки излета од патот кај село Чардаклија, Штипско. Возилото се превртело во канал за атмосферска вода. Идната медицинска помош од Штип интервенираше на местото на настанот, при што лицето е хоспитализирано во клиничката болница Штип. Укажена му е лекарска помош и е задржано на понатамошно лекување. Повредениот е вон живот на опас, но е со тешка телесна повреда, фрактура на десната клучна коска. Причините за несреќата се во тек. Денес Србија го слави празникот посветен на Свети Сава, српски светец, просветител и државник кој извршил големо влијание врз развојот на културата и образованието на србите. Пратеничката група на ВМРО-ДПМН и на сите припадници на Српската заедница во Република Македонија им го честита празникот Свети Сава, одбележувајќи го овој ден посветен на првиот српски архиепископ Свети Сава, патронот на српскиот народ. Изразуваме почит кон Српската заедница во Република Македонија која претставува нераскинлив дел од македонското општество. Само цврсто и искрено негување на принципите на меѓусебно почитување, уважување, взаемна доверба, соработка и соживот, Република Македонија ќе направат посилна, перспективна и модерна, нешто за што е потребен заеднички напор и влог на сите граѓани, стои во честитката на пратеничката група на ВМРО-ДПМН. Театарот од Штип започнува со хуманитарни акции. Представата «Хотел ни на небо, ни на земја» ќе биде изведена утре во 20 часот во Штипскиот театар. Финансиските средства што ќе бидат собрани, ќе бидат донирани на детското одделение при клиничката болница во Штип. Представата «Хотел ни на небо, ни на земја» ќе биде изведена утре во театарот во Штип, како дел од хуманитарните активности што ги започнува Штипскиот театар. Сите финансиски средства што ќе бидат собрани, ќе бидат донирани на детското одделение при клиничка болница Штип. Од театарот најавуваат дека вакви хуманитарни акции планираат да организираат повеќе пати во годината, а средствата ќе им бидат доделени на оние на кои најмногу им се потребни. Децата ни се нашата најомилена публика и нели секој најголемото богатство на секој родител. Децата и тоа е нашата една публика. Затоа решив дека првото нешто, нели, како
назначен како менеджер на оваа институција, хуманитарната представа која што права ќе ја изиграме, сите, нели, сите пари од продажбата на картите ќе бидат донирани во детско одделение во клинички центар Штип. За љубителите на театарската уметност на репертуар ќе бидат вратени некои постари представи, а во подготовка се и нови представи. Данските медиуми објавија дека резултатите од анализата покажале дека едно лице во земјата е позитивно на вирусот Зика. Од европските земји, досега вирусот се појави во Италија, Шпанија, Велика Британија и Швајцарија. Здравствените работници во Архус, вториот по големина град во Данска, соопштија дека станува збор за дански државјанин што патувал во Јужна и Централна Америка, пренесува Ројтерс. За овој вирус кој се пренесува преку комарци не постои лек, а инфекцијата предизвикува симптоми како што се температура, конјуктивитис и главоболка. Вирусот е најопасен за бремените жени бидејќи влијае на плодот, а децата се раѓаат со оштетување на мозокот што може да доведе и до смрт. Научниците овој вирус го поврзуваат со оштетувањето на мозоците на илјадници бебиња во Бразил. Досега вирусот Зика се појави во 23 земји, а министерствата за здравство во одделни земји препорачува бременостите, ако е можно, засега да се одложуваат. CNN објави дека здравствените организации и институции од целиот свет се обидуваат да произведат вакцина што ќе го запре вирусот. Околу 250 милиони деца или секое девето дете во светот живее во земји зафатени со насилни конфликти, соопшти Хуманитарната организација за заштита на децата УНИЦЕФ, наведувајќи дека само оваа година потребни се речиси 3 милиарди долари за да им се помогне на најзагрозените деца во светот. Бројот на деца на подрачјата каде што владее хуманитарна криза е истовремено загрижувачки и отрезнувачки, соопштува УНИЦЕФ. Во 2016 година ќе им требаат 2,8 милиарди долари да им се помогне на милиони деца во хуманитарните кризни ситуации ширум светот. Финансиските потреби за помош на децата во светот за 3 години се двојно зголемени, после растот на бројот на конфликти, но и екстремните временски услови што предизвикуваат бегство на многу деца, но исто така ги изложуваат децата на голем недостиг од храна. Од вкупно 3 милиарди долари кои се потребни за оваа година, најголем дел или 1,2 милиарди долари треба да се издвојат за помош на луѓето од Сирија, како и за сирийските бегалци. Јапонска Тојота ја задржа титулата за најголем светски производител на автомобили откако објави дека лани продала 10,5 милиони возила, повеќе од германски Volkswagen и американски General Motors. Volkswagen порано објави дека во 2015-тата продал 9,93 милиони возила, додека Chevrolet и Cadillac на производителот General Motors стигна до 9,8 милиони продадени возила. Во првата половина на минатата година, Volkswagen, благодарејќи на јакнењето на германската економија, ја превзеде водечката позиција на најголем светски производител на автомобили, но скандалот со екотестовите предизвика пат на продажбата во последните месеци минатата година. Тојота во 2008 година го прекина долгогодишното владење на General Motors на листата на најголеми светски производители на автомобили, но таа позиција е загуб пред 3 години, кога заради разорниот земјотрес и цунамито во Јапонија беше прекинато редовното производство на автоделови, што негативно влијаеше врз продажбата на Тојота. Но Тојота, својот американски ривал, повторно го претекна во 2012 година и од тогаш постојано е на врвот. По одигрувањето на пријателската средба со Хоризонт, Денес Брегалница се враќа од подготовките во Дојран. Штипјани сака да одиграт и други пријателски средби во Дојран, но немаа противници. Штипските сини на 3 февруари во Кочени ќе играат пријателска средба со второлигашот Тетекс, а на 7 февруари нарете средбата со Академија Пандев, кандидат за прво место во третата лига Исток. Оваа средба ќе се одигра на фудбалското игралиште со Вештачка Трева во Штип. Штипјани ќе одиграат уште две средби со второлигашки екипи, со Пелистер на 10 и Македонија Ѓорче Петров на 14 февруари. Првата средба ќе се одигра во Негорски бани, во Ѓорче. И во новата сезона Брегалница ќе игра во Кочани како домакин.
Откако се избра најдобрите спортисти за 2015-та од страна на Комисијата за спорт во Штип, утре со почеток од 18 часот ќе се одржи главната манифестација во општината, каде што ќе се доделат признанијата за најуспешните. Се избраа спортисти од категориите на пионери, кадети, јуниори, сениори, најдобрите во екипна конкуренција, како и најдобрите клубови, тренери и судии. За спортист на годината оваа година е прогласен каратистот Емил Павлов, освојувач на бронзен медал на првите европски олимписки игри во Баку. Ова е се во првото издание на Дневникот. Останете со програмата на Канал Плюс, се гледаме повторно во 20 часот.